Законот веќе на последната седница на владата, законот за трансплантација, за формирање на центар за трансплантација го прифативме и го испративме до парламентот. Така што по усвојувањето од парламентот ќе почне негово спроведување. Законот предвидува да се формира нов центар, значи нова здравствена установа, центар за трансплантации, во кој што ќе влезат најдобрите научници, академици од МАНУ, врвни лекари, но и млад кадар, кој што ќе се обучува од сите овие најискусни и најдобри кадри, и каде што ќе се врши трансплантација на бубрег, на срце и на црн дроб. Истовремено усвоена е и програмата за трансплантација на бубрег, срце и црн дроб, така што просториите ќе се наоѓаат во 8 септември, во клиничката болница 8 септември. И таму ќе се вршат најсложени трансплантации на органи и ткива и најсложени хируршки зафати во кои што има некаков дел трансплантацијата или се научно најсовремени. Така што она што го планиравме претходно, она што го бевме најавиле претходно во нашата програма на изборите, веќе почнува на некој начин да се реализира, најпрво со донесување на закон, а потоа и преку негово спроведување. Работите подолго време се подготвуваа, не само за законот, туку и за формирање на самиот центар, така што по донесувањето на законот забрзано ќе се одвива формирањето на Центарот за трансплантација во Република Македонија. Важно е да се напомени и дека во околните држави, во некои од околните држави нема вакви центри за трансплантација, така што овој центар има потенцијал и да привлече пациенти од некои земји од регионот.